Издавачката Куки Феникс, која постои од 1992 година и има издадено над 3000 наслови на книги, организира конкурс за најдобар цртеж, песна и есеј на тема «Мојот град». Право на учество има дечињата од градинките и учениците од основните и средните училишта. Конкурсот трае до 31 мај, а најдобрите цртежи, песни и есеи ќе бидат наградени на 1 јуни. Наградите ќе бидат доделени во Домот на културата Ацо Шопов, каде што ќе се организира Ден на книгата за деца и млади и ќе има промоција на книгата Златното јаболко и други бајки од Христо Петревски, а промотори ќе бидат Трајче Кацаров и Милена Ристова Михајловска.